Гостин е лидерот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов. Господине Трајанов, во изминатиот период бевте прилично како партија активна, имавте неколку иницијативи, неколку предлози. Ајде додиме од почеток. Околу случајот Кежаровски. Побаравте да се намалат казните за откривање заштитен сведок и да се спречи лажното сведочење. До каде се овие иницијативи? Добро вечер. 2006 година парламентот донел закон за заштитени сведоци. Закон за заштита на сведоците со прикрен идентитет и тогаш се предвиделе строги казни за евентуално објавување на правиот идентитет на заштитениот сведок. Меѓутоа не се предвидени казни доколку ова посебна истражна мерка се злоупотреби. Тоа значи дека нема заштита од евентуално подготвување на лажни заштитени сведоци, бидејќи сведочењето е еден од клучните докази во борбата против тешките облици на организиран криминал, тероризам, заштита на интересите на државата или во целина кривично дело против државата. Така да, кога настана случајот сврзан со Томислав Кежаровски, имаше многу коментари, новинарите протестира, меѓународниот фактор реагираше и внатре се отвори дискусија и сметавме во партијата во рамките на Демократскиот сојуз дека треба детално да го проучиме тој закон и видовме дека нема степенување на одговорноста при евентуално давање на податоци за правите податоци за заштитениот сведок и предложивме степенување на одговорноста за судиите, обвинителите, припадник на полицијата и сите оние што по службена должност дознават за правиот идентитет на заштитениот сведок, остануваат исти казните. Сметав дека треба да биде помала одговорноста за сите други граѓани, вклучително и новинарите, бидејќи можно е некош јавниот интерес да биде побитен од заштита на сведокот, доколку има некои нелогичности или пак има лажно сведочење, се со цел некој да претрпи тешки последици. Значи, во основа се работи за промена на закони кои се во функција на заштита на основните човекови права и слободи. Законот е во собраниска процедура и веќе од 15 започнува комисиската расправа и се надевам во рок од месец дена дефинитивно конечно да донесе парламентот одлуката дали ќе го поддржи законот, ќе го изгласа, измените или не. За секој случај сметам дека има голема поддршка и во јавноста и кај новинарите, но исто така и кај голем број на политички партии веќе дадоа поддршка. Инаку не е спорно е дека заштитениот сведок е добар инструмент за борба против тешките облици на организиран криминал и со овие промени не се загрозува ова посебна истражна мерка. На полето на надворешната политика, каква е позицијата на Демократскиот сојуз во однос на спорот или проблемот што ги имаме со Грција околу нашето уставно име? Демократскиот сојуз подготви една иницијатива, стратегија за фазно решавање на овој спор. Таа иницијатива, таа стратегија не се преточи во државна стратегија. За жал, беше добар начин да започнат паралелно преговори со Европската унија, да добиеме покана за членство во НАТО и да се разговара околу овој наметнат спор од страна на Република Грција. Наш став е дека после толку години на тапкање во место околу евроинтеграцијските процеси, потребно е лидерите на сите политички партии врз основа на една предлог стратегија да седнат, да разговарат и да се донесе стратегија по која што сите ќе ја почитуват. Ние сега во Република Македонија сите преговарат околу ово прашање. И позиција и опозиција. Господин Талија Ахмети долго време разговараше, сега Заев се вклучи во истата кампања, а се разбира дека и актуелната влада, премиерот, председател на државата, министерот за надворешни работи, преговарачот во рамките на Обединетите нации, сите се вклучени во тој процес, но резултати нема. Треба да се седне, да се изгради заедничка стратегија, се со цел да не се ја рушиме самите ние нашата преговарачка позиција. Инаку Македонија е во, мислам, околу евроинтеграцијските процеси сме во застој и треба тие процеси што е можно побрзо да ги откочиме. Наш врвен национален стратешки интерес е што побрзо да ги започнеме разговорите за влез во Европската унија и да добиеме покана за полноправно членство во НАТО.
Според најавите кон средината на април не чекаат претседателските избори, која ќе биде позицијата на Демократскиот сојуз? Ќе трчате со свој кандидат или ќе ја поддржите номинацијата на ВМРО-ДПМН? Значи, се уште не се започнати разговори во рамките на коалицијата околу можно исфрлане на заеднички кандидат. Ставот на Демократскиот сојуз се сосема јасен презентира. Ние ќе поддржаме кандидат со висок професионален интегритет, со личен интегритет, но пред се на нас е битно платформата, програмата што ќе ја презентира. Доколку се сопаѓа со националните државните интереси, со интереси на граѓаните, платформата на идниот кандидат за председател на Република Македонија, тогаш ќе го поддржиме. Можно ли да има предвремени парламентарни избори заедно со претседателските? Па, мислам дека треба веќе да престанеме постојано да заговараме предвремени избори. Бевме на избори, добивме мандат од 4 години. Колку што сме сите ние информирани, најавени се бројни проекти за наредната година, за тековната година, и мислам дека не треба да брзаме, поготово ако нема некоја посебна причина со предвремени парламентарни избори. Треба да се организираме сега да успеат претседателските избори, а наредната година, 2015 година, во јуни месец да има редовни парламентарни избори. Трено, власт и опозицијата се уште разговараат околу новиот изборен законник. Може ли да се случи да одиме со нов изборен законник на овие претседателски избори? Мислам дека погрешна е позицијата на опозицијата постојано да условува и тоа да биде оправдување за тоа дали ќе учествуваат, нема да учествуваат, па има колебање, подкажување, па враќање во изборниот процес. Законите е добро да бидат по европски терк. И во таа насока се движат разговорите и се надам дека ќе има промени кои што ќе бидат во функција на подобри, поквалитетни демократски избори, но не се тие причини за добивање или губење на изборите. Сепак е клучна поддршката од граѓаните. До сега оваа коалиција 7 пати добива поддршка од граѓаните, така да не може да биде оправдување законските одредби дека тие се оставили причина за губење на евентуалните претседателски или парламентарни избори. Господине Тренов, ви благодарам што одвоивте време за дневникот на македонската телевизија. Благодарам и на вас.